Македонија во последните години ја напуштале 500.000 граѓани, велат од Светска банка во извештајот за миграција и одлив на мозоци. Бројка која државава ја става помеѓу првите 20 земји во светот со најголема емиграција во странство. Одливот на мозоци предизвикува сериозни проблеми кај компаниите, бидејќи во кочанското стопанство речиси да нема фирма која кубури со вработени. Поради ваквите состојби се препорачува на централно ниво при креирање на оперативниот план за вработување, Министерството за труд и социјална политика да ги вклучува и локалните центри за вработување. Да се прилагодат условите за фирмите пропишани во оперативниот план за практикантска работа и да се предложи обезбедување на финансиски средства за менторите кои ги менторираат практикантите во склоп на извршувањето на практикантската работа во компаниите. Се препорачува до централно ниво да се креира правна рамка која ќе предвиди обврзувачки клаузули за практикантите, како и други легислативни решенија кои ќе обезбедат поголема правичност и одговорност за работодавците и работниците во процесите на спроведување на практикантство, вработување, отказ и слично. Едно од решенијата е Стопанската комора да утврди кои кадри им се потребни на компаниите и според тоа да се направи уписна политика во средните училишта, а наставните програми да ги одразуваат бараните вештини на 21-виот век. Секако дека суштински фактор е изголемување на платите во приватниот сектор, бидејќи такви примери за успешни странски и домашни инвестиции кои посветено се грижат за стандардот на вработените има.